Првиот телевизиски канал на македонската радиотелевизија известува за голем број политички субјекти, настојувајќи да обезбеди прилично рамномерна застапеност на парламентарните партии од власта и опозицијата. Ова е наведено во збирниот извештај на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги од мониторингот на медиумското представување во вестите во периодот од 15 април до 14 мај, од распишувањето на парламентарните избори кои беа одложени до почетокот на изборната кампања. Во извештајот исто така се вели дека новинарски или редакциски коментари не се застапени. При мониторингот било констатирано дека МРТ1 во најголем дел од случаите известува објективно. Медиумот известувајќи за настаните ги пренесува ставовите на субјектите, настојувајќи да не завзема страна, освен во 3 изолирани случаи. Констатирано е дека кога информира за активности на двете најголеми политички партии ВМРО, ДПМН и СДСМ, медиумот емитува став, реакција на друга страна. Со мали исклучоци исто така е констатирано дека се емитува и противтежа, дури и при информирањето за протестите на Протестирам и ГДОМ има еднаков третман. Спротивно на ваквите констатации на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги за јавниот сервис, ставот на опозицијската СДСМ во континуитет е речиси ист, дека МТВ се претворила во партиско гласило на власта, а дека опозицијата добива несоодветен третман. Наводното извртување на вистината и селективното прикажување на фактите изминатиот период беа главните причини поради кои опозиционерите на преговорите за излез од политичката криза се залагаа за департизација на медиумите и главен уредник на МТВ на нивен предлог. За прв пат МРТ ќе има главен уредник на предлог на политичка партија. Лидерот на СДСМ Заев дури изјави дека најголеми непријатели на опозицијата се одредени медиуми. Опозиционерите организира и протести пред медиуми за кои сметаат дека известуваат необјективно. Во моментот, став на СДСМ и мој личен став е дека поголем политички непријател за нас како опозиција се медиумите, како што се Сител, Канал 5, Алфа телевизија, Дневник и Македонската радиотелевизија. Власта го прифати предлогот на СДСМ Санта Аргирова да биде главен и одговорен уредник на МТВ, иако според Груевски се работи за кадар близок до социјалдемократите. Тие предложија господјата Санта Аргирова, поранешен шеф на кабинет на Илинка Митрева, поранешен министер за надворешни работи на Социјалдемократскиот сојуз и, ако не се лажам, и потпредседател на СДСМ во некои од годините наназад. Колку што разбрав и член на групата која што се нарече некаква шарена револуција, така што со прилично јасно изразено политичко мислење, политички став, политичка позиција, партиска позиција. И со тоа се покаже дека практично целта на СДСМ не е да има некоја непристрасна личност, некоја личност која што навистина ќе биде неутрална и нема да припаѓа на едната или на другата страна, туку сагаат нивно партиско решение. Дополнително и адхок тело во предизборниот период ќе мониторира работата на медиумите. Ќе биде составено од 5 члена, по двајца на предлог на власта и опозицијата и еден албанец за кој вчера токму опозицијата и партиите од албанскиот блок постигнаа компромис, откако владеачката ВМРО ДПМН излезе со став дека ќе ги прифати сите решенија, само опозицијата да нема алиби за избегнување на избори.